Господине Локвенец, како што вели нашиот мудар народ, не кити се со туѓи перја. Со овој прес за промоција на вашите идеи и проекти, докажавте дека вашето флаерче, наречено програма, не само што не заслужува да се нарече програма, туку и тие неколку реченици што ги имате напишано се копирани од програмата на Маријан Ристески. Вашата безидејност и несериозност уште еднаш јавно и без срам ја промовирате пред Прилепчани и пробавте да ги потцените со промоција на веќе започнати проекти од Маријан Ристески. На погрешен начин избравте да ги претставите како ваши училиштата во Вишне и Сточен пазар. Но заборавивте да им кажете дека за реализација на проектот во Вишне веќе е издадено одобрение за градење и обезбедени се средства за негова реализација од Министерството за образование и наука. Доколку веќе сте решиле да препишувате, барем добро забележете дека училиштето во Сточен пазар е промовирано на страна 52 од програмата на Маријан Ристески и поткрепено со илустрација како ќе изгледа. Воедно кажете им на граѓаните дека одлуката за пајак службата беше едногласно поддржана и од советниците на СДСМ. Ако навистина се грижите за Прилепчани, како што кажувате, барем удостојте ги и еднаш изнесете проект кој е реален и општо корисен. Господине Локвенец, зарем не се срамите да промовирате плагијат кој е дополнет со лаги? Како политичар кој пробува да се претстави како сериозен избор, ве замолуваме наредниот пат, наместо да препишувате проекти, да направите сериозен пристап кон одреден проблем, анализирајте го и излезете со конкретен рок, негово решение, извори и висина на средствата за финансирање, датум и начин на негова реализација. Туѓите перја, кога и да е, ќе паднат.